se neki v maj na jedno redovno pazarsko kafe. Razgovaravme za slučuvanjata v gradot i jednostavno dojdavme do zaključok deka v naši odgrad ima premalku slučuvajne ili građanske organizacije koji što se zanimavat s organizacije na slučuvajna, koji što bi ga fajkale site opštestveni grupi, site vozrasti bi ponudile različna sadržina i rešivme da napravime nekakav projekt, da osmislime nekakva ideja. I bilaki togaš opštinata imaše otvoren povik, go prijavivme projektot, nasloven kako javen prostor, a го одбравме јавниот простор, бидејќи сметаме дека градот има потреба од градење на нова публика, градење на нови навики и за тоа се потребни токму случајните минувачи. Јас од почетокот верував во идејата дека јавен простор Прилеп ќе биде успешен проект. Интересот апсолутно ги надмина сите наши очекувања. За потврда за тоа е масовната посетеност на нашите јавни настани, посебно концертите, игранките, работилниците за деца, велосипедските тури надвор од градот, огромната посетеност на нашата Facebook страна Јавен простор Прилеп. Нашите постови, видеа ги отвораат по 4 до 5 илјади луѓе, што мислам дека е огромна бројка за една манифестација и иницијатива која што трае само неколку недели во нашиот град.